се наоѓам на едно прекрасно место, посебно што е поврзано со музиката. Дали знаете што е ова? Дали знаете што е ова? Е, ова е ксилофон. И вакви неколку ксилофони, ке видите нешто подоцна, постави општината да може секој да музицира и да ужива. Посебно на Зајдисонце е прекрасно. Само ке ви отвирам малку после текот на денешната епизода и уште нешто ново. Што е ова, дали знаете? Која е оваа песна? This is Social Network Radio Podcast. MM, the Macedonian Maltese. Entertainment, vacancies, week top stories. Successful people for all Macedonians out there. On Macedonian language. 5, 4, 3, 2, 1. Start. Igor Filevski Show, Friday 8 p.m. New podcast. Let's get started. Е сега, планирате да дојдете лето во Малта. Генерално, неколку пати сум кажал, убаво е, постојано, секој период е убав, но искрено, оваа гужва што се среќава во месеците јули и август, посебно август, кога почнува Феро Агосто во Италија, и кога сите сицилијанци се спуштаат во Малта, и замислете, не доаѓаат тие со авиони, туку тие најчесто доаѓаат со фери, со своите автомобили. Ова мало островче, кое што е затрпано буквално со сообраќај, бидејќи ја гледавте статистиката од пред некое време, Малта е број 1 во светот по број на жители, број на возила по глава на жител. Има околу 500.000 жители, а има исто толку и 500.000 регистрирани возила што секојдневно се движат по улиците. Знаете колкава бројка е тоа? Фрапантно голема. Е сега, кога на оваа бројка плюс ке додат и сицилијанците во август, замислете како е тоа чекање по автобуси, возење со такси, одење од плажа на плажа и така натаму. Затоа ги сметам за најдобри месеци за одмор во Малта, септември, октомври, април и мај, и може би јуни. Посебно што ние во Малта овдека одиме на плажа и се бањаме дури и во почетокот на ноември. Барем така беше постојано, со источок на една година. Оно што сакам да ви го кажам и што сакам да ви го напоменам, сега ќе ви покажам една листа на неколку градови, места и плажи кои што не смеете да ги пропуштите, па макар биле и на 3 дена во Малта. А подоцна ќе видите листа која што ќе ја дополнам за ако сте повеќе од 3 дена, например 5 дена или 6, и на сето тоа ќе додадам како
трет чекор за сите оние кои што ќе се повеќе од 10 дена, 14 дена, што да посетат. Значи, ова се важните работи кои што треба да ги видите во Малта, ако сакате да кажете дека сте биле во Малта. А ако не ги посетите, тогаш, како да ви кажам, било каде да бидете, нема да ја почувствувате Малта во нејзината вистинска, раскош, историска, културна и она што го нуди како летен одмор. Секогаш кога ќе дојдам тука на оваа плажа што се вика Заливот на сирените, сум зборувал за тоа неколку пати и за ова што ќе ви кажам има детали од кога како. Ми текнува на моментот кога ќе слушнам, ете поради глобалното затоплување, дека во наредните 30 до 35 години се очекува дека може би сите крајбрежни места ќе бидат под вода. И тоа сигурно сте го сретнале на интернет некаде за како тоа би изгледало со буквално видео обработка на голем дел од градовите кои што се крајбрежни. Малта не е крајбрежна, Малта е цела централно-медитерански и ако се случи тоа на вистина за 35, еве нека биде и до 50 години, тогаш дефинитивно ќе биде Малта под вода, така барем изгледа. Но овие базенчиња, овие, сврти да ги покажам, кои што се атрактивни за дайвинг клубовите, за гњуречките клубови што функционираат во Малта, покажуваат нешто сосем друго. Овој базен, например, е стар повеќе од 3000 години. Точно така. Е создаден уште во римско време, и тоа служел за ловење на риби, за бањање, за одржување на хигиена, за перење и така натаму. Значи, повеќе од 3000 години, токму на ова место завршувала линијата каде што луѓето живееле буквално покрај брегот. И денеска, после 3500 години, повторно на истово место живееме ние таму и само на 20 метри од нас се наоѓаат овие базени кои што и тогаш ја имале истата функција. Тоа што значи? Линијата на живот од морето до копно не се поместила како што тоа денеска изгледа така страшно, како би се поместила во наредните 50 години. Не воопшто јас не сакам да ја омаловажам опасноста од глобалното затоплување, од поместувањето на морето, но сакам да кажам дека сето тоа се некои природни процеси. Ги гледате сега гњурачките клубови, тие функционираат тука, стартуваат тука, тука е интересно, во овој залив на сирените, ако дојдете во Малта летово, обавезно посетете го, посебно ако сакате да нуркате и да научите како се нурка, нели оние тридневни курсови, тука внатре во водата се наоѓа и бистата на Марија Богородица внатре во водата. Јас неколку пати ја имам видено кога ќе нуркам.
А дојдете и да ги посетите овие базенчиња, бидејќи ќе забележите многу античка историја овдека, токму на овој дел од брегот. А ако сакате да се информирате повеќе, тогаш пронајдете ја едната епизода што беше направена пред повеќе од една година, токму за овие археолошки наоѓалишта во Малта, каде што беа спомнати и овие базени, создавањето на овие дупки, митологијата за киклопите кои што живееле тука и ред други работи. Значи тоа да не се повторам, ќе го видите во таа епизода, а денес сакав само да ви покажам дека ова е едно исто така од местата кои што треба да ги посетите. 5, 4, 3, 2, 1 Start. L'obertura de Xavi a la dreta per Alves, a veure Dani Alves, la centrada d'Alves, Terry amb el cap, el control de tot, treu la pilota malament, es sent, la regala Messi, Messi per Iniesta, xut Iniesta, gol! Кога бевме деца, кој ќе го видев ова, стално пишувавме под него Make love, not war. Peace, brother, peace. Се помалку го има во светот. Но, тоа е тоа. Потрудете се вие таму каде што делувате, тоа да биде буквално практика. Може би и така ќе го промениме светот за некој известно време. Се надевам, мора да бидем оптимисти. А сега во наредните минути, погледнете што беше Auti In во изминативе 7 дена овде на острова. Со гордост го носам овој дрес, не само поради тоа што го има и нашиот амблем тука. Туку навистина се пример за успех и за истрајност. ФК Македонија.
само така и никако на друг начин. Се најдобри во аматерската летна мал футбол, мал тешка лига. Број 1, прво место се. Вчера победи еден многу важен надпревар, а знаете што е најважно и најдобро? Ги имаат најдобриот голгетер, имаат најдобриот голман, имаат најдобрата екипа, имаат најмногу голови постигнато и имаат најмногу број бодови. Се надам дека ќе стигнат така до финали и дека на крајот ќе освојат лигата. 5, 4, 3, 2, 1, старт! Од ово прекрасно место, музички прекрасно место, ќе одјавам денешната епизода. Ви посакувам добро здравје и се надевам дека ќе се видиме и ќе се сретнеме на островот. Прекрасен е во лето, без разлика што е премногу тепло, горештини, на секаде е исто. Ние на некој начин сме навикнати овдека и имаме можност да се разладуваме кога сакаме во една од најчистите води и официјално прогласена во светот. Затоа зборував во една од претходните 3-4 епизоди. А ако сакате да ги видите деталите, побарајте на нашиот портал Соцнет Медија, одете во видео, ќе го најдете токму тоа епизодиче со официјалните статистики и каде стајат најчистите води во светот. И што друго да ви кажам, сем дека ве очекувам да си ги поминете убаво летните прекрасни денови на островот. Нема да се разочарате ако дојдете. Ке се уверите. Може? Social Network Radio Podcast. MM. The Macedonian Maltese. Entertainment. Vacancies. Week top stories. Successful people for all Macedonians out there. On Macedonian language. 5, 4, 3, 2, 1. Start. Igor Filevski Show, Friday 8 p.m. New podcast. Let's get started.